гледаш, Пријатно ти е, некој дава, некој да. Одлично, ми се допаѓа. Зашто да не? Да, поготово од оние јахти кои што одговараат на Охридското езеро, виде. Уф, добра е јахта. Да. Добра јахта. Сонувам за такво нешто. Сонувам. Да, ја крстиш твојата јахта Сања или за јахта? Не, за јахта. Добро. Сања, Молам. Важиш за една од најсимпатичните, најдопадливи, пријатни девојки да си во нивна близина. На што се должи ова? На јога, кабала, можеби? А? Е, фала Богу што мене ми е пријатно ситуација со луѓе и изгледа дека истите го чувствуваат тоа. Значи, без разлика, не треба нешто посебно да правиш за да се чувствуваш добро во друштво. Например, нормално треба да ти се погоди друштвото. Фала Богу, мене ми е супер со тебе секогаш. Фала ти, Саничка. Слушај, е, ама добро, вака сега, црвено студио, ова на црвените образчиња тебе во принцип ти одговара повеќе, на Red Light District. Аха, добро, треба. Да, ако не го свати тоа. Значи, сакам да ловиме амстердамскиот момент да го има. Луѓето да почувствуваат која аура се шири во Амстердам, на таа прекрасна улица. Булевар. Се подготвува нешто тазе на А2 поврзано со тебе. Колку што јас разбрав, ќе водиш емисија за градинарство. Да. Да. Ќе водам емисија за градинарство, зачинето со и ќе го посетувам секогаш факултетот за шумарство, значи во соработка со нив нормално. Секако, да. Да, прилозите ќе ми ги снимаш ти, затоа што ми рече дека ќе ми поможеш во сето тоа, да. Рековме, се договоривме. Ете така, така. Што бидно со онаа емисија за готвење што требаше да правиш? Па не можам да ги бутам и да ги мрсам рацете во се. Значи, сепак, знаеш, некогаш некои работи не се поврзуваат, колку и тоа да некогаш делува природно, сепак, да, морам да се најдам во малце поозбилен свет. Инаку, не знам, луѓето, требаше да водиш емисија за полнолетни во токму ова студио. Нели, и декорот е сепак, мислам. Шипките се позади? Да, да, ама моравме да ги скриеме, бидејќи сепак асоцира премногу на тоа и се надам не се лутиш. Па, подолго време не. И боле. Добро. А сериозно, каква емисија? Студио 2, како студио. Ете, повторно. И пак ти се напуни. Како оние свеќички на кои дуваш за роден ден се. Тоа е тоа, уствари. Плюкни, можеби не. Од истиот производител, истиот човек ги има измислено, да. Добро, тие се гасат на плюканица, ова не знам како се пуни. Ова се празни и се пуни. Има начин, ама не смееме да кажуваме. Можеме да кажеме за едно 4 часа. Добро. Сега да Емисија на А2 Шоубиз, така? Не емисија на А2, туку во склоп на Студио 2. Значи, ќе има дел кој што ќе се рече Шоубиз, а ќе се претставува сето, да. Ќе се претставува сето она што има низ светските рамки, значи во светските рамки на познати личности, случувања, трачеви, можеби да, она што тебе да те влече, да, ексклузив и сето тоа, меѓутоа на А2 за светот. За светот и векот. Добро. Кажи ми, како се чувствуваш сега кога знаеш дека ти треба да те најави господинот Александар Чомовски или Одлично, да ти кажам. Борјан Јовановски. Ете, видиш. Можеби ти ќе доживееш еден ден јас да те најавам. Леле. Замисли, замисли. Тоа е една скала погоре, тоа е сето тоа, значи, цел тој добар тим. Тоа е веќе 10 скали погоре. Нели? Да, да. Затоа, па добро, тоа е Сања те најави и ти викаш, јас морам да се повлечам повеќе од тоа, бидејќи немам што да постигнам. Ти мораш да се одјавиш после, да. Мораш да се одјавиш, апсолутно. Да, веќе подолго време си текстописец. Па веќе 2 години до 3, да. Да. Две и пол, како што кажав, веќе подолго време си. За кого, како, не знам. Кои текстови ги имаш напишано што ги знае пошироката јавност и дали ти треба посебна атмосфера за да напишеш текст? Значи, не знам, посебен лист, перо и мастило, можеби слушаш симфонија од Бетовен додека пишуваш? Не, зависи. Еднаш имам напишано една песна, слушајќи го демото од мобилен телефон во кафич на салфетка. Така да не мора да значи, да. Класика, на салфетка. Нели? Ја од секогаш сум мислел дека лажат кога ќе речат така. Па добро сега, не знам во која ситуација кого си фатил и прашал, меѓутоа да, ова е реалност, да. Или во автобус, онака се водиш. Меѓутоа мислам дека песната еднаш ја пушти и толку, така да не значи дека е добро. Е, па сега на салфетка е напишано, што да правиш. Да. И друго, друго, друго. А текстови имам повеќе, имам тридесетина, околу тридесетина текстови, меѓутоа не знам. Ги пишуваш лично за тебе или нема благи везе тоа? Па некогаш можеби да, некоја приказна ќе сврзиш од нешто што ти се случило тебе, а можеби некогаш ќе истрпиш од некоја ситуација во која што си бил директно или индиректно инволвиран. Инволвиран, така, да. Така. Тоа го барам. А ти за тоа нешто те жулја одоздола вујаклијата ти, а за секое зборче да видиш што значи. Не, туку трегерите се многу незгодни. Аха. Да. Да се заврза столица да не направиш нешто. Да. Тоа е тоа всушност. Да. Види, Молам. Си имала улога, ако може тоа да го кажеме улога, во повеќе спотови, така. Ако би играла во филм, може да кажеме улога. Ако би играла во филм, игран филм, Добро. Што би сакала да играш? Каков тип на личност? Па, може Рок ѕвезда? Би играла тоа? Да. Нели? Да, можеби нешто што не сум во реалниот живот, да. Тоа би играла сигурно. Еве, рок ѕвезда. Така. Интересен момент. Да, или санитарна инспекција. Или санитарна инспекција. Зошто да не? Има многу авантура во тоа. Па, сигурно. Ти си Сања Мис Македонија 2000-та, од тогаш се имаат променето многу работи. Во едно интервју кажуваш: „Излегувам во кафетериите Змија Стобе и во Стар кафе, каде што се движи моето друштво. Леле. Не ги пропуштам журките во МКЦ на Саем. Да, живеам според скопска шема.“ Тоа го имаш кажано. Леле, диносаурус еден, и тоа знаеш колку е старо? Па да, кажав колку е старо, 2000-та. Па не, изјавата. Е, кажи ми од тогаш до сега, абе, не ми е гајле за тоа, кажи ми од тогаш до сега, дали си има Не можам да ја терам шемата и сето тоа што ми го збориш, затоа што еден од кафичите што ги спомна, Стар кафе, имам тамо работено. Значи и тој период, некој период пред, да, на Шанк работев тамо. Вред? Да. И така да, што сум изјавила? Разлика во ноќниот живот? Абе, немаш многу некои работи. Знаеш, таква срамежлива целата си во изјавата. Да, добро. Многу супер, многу. Ноќен, дали, па добро, сега како проаѓа време, ноќниот живот ми се здосадува, повеќе, да. Сега што сакаш да, кој искачаш, кај си одиш така? Еве сега ќе идам на свирка кај Георги Шаревски во Кастро. Во Кастро, да. Да, значи нешто така опуштени варијанти, Да, джез. Немојте вие да одите, бидејќи во петок нема жива свирка во Кастро на Георги Шаревски. Денеска не сме петок. Кој? А, значи, добро, добро, кога ќе созрееш за Значи, ти беше завчера на жива свирка во Кастро. Браво. Ај сега вака, колку е сменета модата кај нас од тогаш до сега? Дали пратиш воопшто што се дешава мода или тотално веќе ти е надвор од интерес? Па не веќе, него никогаш не сум ни пратела до толку за да ти кажам, претходно имаше или после мене имаш гостинка која што ќе ти зборува за модата, после. Да, сега сигурно се сите вака тоа. Да, така да изгледа не се ќе можеш да ја прашаш, никогаш не сум пратела, меѓутоа носам се што Да, ти збори се. Се што ми прилега и во што се осеќавам добра и Данке. Зашто ме смени? Давај, давај, давај CD. Сања Николиќ пишува на CD-то. Шо имаш ти се спремено? Ништо. Безобразно. Ќе видиш, чекај се. Добра, ајде. Снимаме? Добро, ти си гледаш ваму, јас си гледам таму. Ајде. Значи, те поврзувале во минатото со многу имиња, дечки. Со Адриан ти имаат поврзувано, ти имаат поврзувано со кој ова? Даријан Тоа се многу. Христов. Ти имаат поврзувано со лицето НН, сопственик на еден кафиќ. Ти имаат поврзувано со лицето НН, еве и овој човек. Понатаму, со Раде Рогожаров често ти имаат поврзувано, не знам од која причина. Во последно време се зборува дека си со Коста Бургов. Леле. И слични некои ред други, нели, имиња, како на пример човекот што го измислил АТ сплинот, со него те поврзуваат. Има ли во нешто вистина? Па нормално дека има во нешто вистина, да. Мислам. А вистината секогаш има најмалку две страни, така да треба да се видат и двете страни секогаш. Да, да, да. Фала ти многу. Ајде да испратиме Сања ако можело. Многу фала што дојде. Треба да станам се на Не, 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 ние ќе си останеме тука вака. Аха. А сега се крева завесата. Да ми се мењаат боите, јас ќе идеме збориме, они ќе ме спуштат. Као да, јас ќе речам, ај.